Здраво! Денес сакам да ви кажам дека треба да научите да споделувате со вашите другарчиња. Не зборувам за предмети, ја се губат и се купуваат. Зборувам за љубов, поддршка, разбирање. Вклучете го умот, тоа е тука за вас. Така е, Гала. Ако размислуваме само малку повеќе, не е толку тешко да подадеме рака на тој до нас да стане. Заборавајте ги телефоните. Бидете тука за вашите другари. Многу работи може да смените. Почнуваме со ОК. Вистинска можност да живееш по свое. Со НЛБ Станбениот кредит. Аплицирај до 31 мај и учествувај во големата наградна игра НЛБ за млади. НЛБ Банка. Повеќе од збор. Пробај Виталија Супер Ол Барс. Целосно природни, со 5 состојки и повеќе од 80% овошје. Без глутен, без додаден шекер, без грижа на совест, без размислување. Виталија Супер Ол Барс. Junk free, guilt free snacking. Океј да засадиш цвет за побоа свет. Океј за да ни оставите лош свет. Океј сме. Океј сме. А? Thank you.
Океј е да си ги чуваш куклите од кога си била клинка. Не е океј. Што ќе ми се? Толку знаеш, баш е добро и ќе се сетиш на сите добри приказни. Мене ми е океј тука, во ова океј студио. Подобро од сите кукли на светот. Мислиш ли дека е океј да ги викнеме сите да дојдат во ова студио? Па, нема да можеме да мрднеме. И да не мрдаме. Океј, ако тебе ти е океј. Јас верувам дека за своето слегување на земјата, малиот принц би скористил селењето на дивите гуски. Наутро, пред тргнување, убаво ја суперил својата планета. Грижливо ги исчистил живите вулкани. Тој има два такви вулкана. Тие биле мощно удобни за готвење на утринскиот појадок. Тој исто така располагал и еден згаснат вулкан. Но, како што велеше и самиот, никога ще се знае. Впрочем, исто така го исчистил и згаснатиот вулкан. Ако добро се исчистени вулканите, горат бавно и умерено, без ерупции. Вулканските ерупции се како огнови во оджакот. Очигледно, ние на нашава планета сме многу малечки за да можеме да ги чистиме нашите вулкани. Токму затоа толку многу не обеспокојуваат. Исто така, со известна тага, малиот принц ги скорнал и последните гранки на баобабите. Мислал дека никогаш не треба да се врати назад. Но, тоа утро, сите тие домашни работи му се чинале толку пријатни. Кога за последен пат го полеал цвеќето и повтел да го покрие со стаклено ѕвоно, му дошло да заплача. «Збогом», му рекол на цвеќето. Но тоа не му одговорило. «Збогом», повторил тој. Цвеќето се искашлало, но тоа не било поради настинка. «Бев глупаво», му прозборило најпосле. «Те молам за прошка и потруди се да бидеш среќен». Тој многу се изненадил дека не добил никаков прекор. Останал целиот збунет со стакленото ѕвоно во рацете. Никако не можел да ја разбере таа спокојна нежност. Не сум буште, не ми тргнало. Славко, кај? Реше дека ќе намине. Кога? Утре. Утре? Ме зезаш ти нешто? Не те зезам. Требаше пред 10 минути да е тука, но ми кажа дека отишол да собира лименки. Лименки? Кака е бре лименки? Од разни пијалоци, од се.
празни ги собира. Па да, ќе кажав отишол да купува лименки да не беше така. Не се прави многу паметен. Гол! Океј, смејам постојано. Океј, да не се смејам кога не сакам. Океј, да пеам. Океј, да не сакам да пеам. Океј, не сакам. Океј да сакаме мир во светот. Океј да плачам кога сум тажна. Океј да се смееме. Океј да бидам балерина. Океј сме. Може да земам од метењаци, бе? Земи ти од овие. Може, може. Гала, браво, преубаво е. Стигна победникот. Хеј, од што е направен вака? Од паркинг карти, влезници и билети. Прекрасен е, навистина. Секоја чест, Гала. Искрено, кога ми кажеш зашто се нафаќаш, мислам дека нема да успееш. Браво, Гала. Секоја чест, Гала. Вие што сте направиле? Е, што де? Добро, маа, ќе фрлиме се во канта. Не е доволно. Добро, ќе фрлиме се во контейнер. Загадуваш, ма така, Матеус, не се меша отпад. Дека мешавме грицки со блачко? Не, туку сака да кажа дека треба да се рециклира и селектира отпадот. Точно. И дека не треба се да се джитка на едно место. Аха, значи пола да фрлиме во канта, а пола во контейнер. Аха. Не, туку да рециклираме. Ѓубре не се рецитира, од кај ова? Значи Гала, откако дојде, само ме буниш, а штубаво си мезефме. Картон башка, пластика башка, стакло башка. Уште да имаше такви контейнери кај нас? Има. На две места. Битно е да имаме свест за околината. Е, тек сеја глава ми е каша попара. Од отпадот може се и се што се направи. Од отпад да се прават работи.
Од само што ова е една масава, може да се направи една преубава зајче, мече, маче, жапче или што и да е. Угала, арна си? Не, ти дали си. И порака од класната. Што? Либетот ми е избран за републички надпревар помеѓу три најдобри експонати. Прекрасна вест. Ти си нашата гордост. Од секоја знаеме како имаш талент за уметност. Сармусакли нисана мабеч. Ти си уморна. Одамна немаш јадено. Жедна си, малаксана си. Главата ти е тешка. Ти се спие. Ништо не гледаш, ништо не слушаш, ништо не разбираш. Ке спиеш долг сон и ке ги исполнуваш моите наредби. Фарафлюктен, сармусаклин, нисана мабеч. Оди три чекори напред. Врати се три чекори назад. Го сакаш ли дедо ти? Да. Колку? Многу. Што би направила ти за дедо ти? Се. Ке се шишаш? Не. Денес нема јадење. Си успеала ли ти да хипнотизираш со овие твои глупости? Магијата е добра, но не извршам како што треба. Бре! Среќата може да се најде дури во најтемните времења. Само ако се сетиш да вклучиш светлината, окей? Окей, па вклучи светло. Check. Put some respect on my check. Pay me in equity. Pay me in equity. Watch me reverse out of dicks. Skirt.
He got a bad bitch, we live in lavish, lavish. I got expensive fabrics, I got expensive habits. He wanna go with me, he likes to roll away. He wanna be with me, he wanna give me that vitamin D. Ice ornaments, ice style ornaments. You ain't on of this, don't think they on of this. But I'm a jet. Shut down Khalid. Philippe Patek. Get off my dick. Чок беше. Патниците качија се у автобус. Стискаме се. Еден млад дечко носеше на главата капа, што беше замотана со плетенка, а не со лента. Тај имаше длог врат. Тај желеше се од тај до него оти го удара. А ке видеше слободно место, одма трчеше до него да седне. Виде го после, пред железничката, Сен Лазар, облече си палто, а еден другар што беше таму, викаше му, треба да се сушиеш уш едно копче. Jumping out of gun.
Окей, да не ги употребуваш пластичните кеси. Окей, да я чуваш планетата Земя. Окей сме! Кога цари се слушаа хорски песни, а близките топли бари се слушаа хорски песни, а близките топли бари. Кре-кре ниско, кре високо, пеата оти баси, почнува со проба хор. Суден час, принцке стане една од вас, што најбав има глас. Принцке стане една од вас, што најбав има глас. Кре, кре, ниско, кре, високо, пеата оти баси, почнува со проба хоро, што денот се гаси. Да си висок или низок. Окей, да имаш пеги. Окей, да си разничен. Окей, да имаш мазолчиня. Окей, сме! Спи.
Океј е да одам во природа често, зашто здравијето ми е на прво место. Океј е да се штеди вода, и тоа е во мода. Океј сме! Вечер ли е, не е ни важно. Ова се вестите на ОК. Јас оденови мислам како да ви кажам, па ќе ви штапнам право во лице. Добро, вие нормални сте колку тежок отпад има во Охридско езеро? Па по 50 нуркачи со оденови вадат фрижидери, телевизори, железо. Па ќе јас да ви учам дека тоа не, дека тоа е штетно? Тоа од свадба што не ви треба го фрлате за здравје, или? Мислам, деца се бањат во Охридско езеро, мислам, стварно не е ОК. Нема освестување без екологија, нема. Во светот, Тейлор Маск го купи Твитер за 44 милиарди долари. Јас се потрудив да ги напишам нулите, ама неколку пати грешив и не е важно. Јас предлагам да ги купи Инстаграм и Фейсбук, па да се спасиме сите. Особено јас, затоа што рака ме заболе од сликање селфиња, ова вратот спондилоза ми фати. Знаете дека има посебен трик за сликање, нели вака некако одозгора, па ќе се наместиш и така. И после стручњаците викаат, ние сме имале психолошки проблем. Ние со селфињата, да? Времето ова недела ќе биде со многу грмотевици, во Кадинок има и громови, во Подржи конј ќе паѓаат магариња, а во главниот град до 40-тиот степен. Ќе умреме сите од горештини, па ќе те патот по планините и селата. Ова беа вестите на ОК, јас сега морам да одам, чека Илон Маск ме бара.
вистинска можност да живееш по своје. Со НЛБ Станбениот кредит. Аплицирај до 31. мај и учествувај во големата наградна игра НЛБ за млади. НЛБ Банка. Пробај Виталија Супер Ол Барс, целосно природни, со 5 состојки и повеќе од 80% овошје, без глутен, без додаден шекер, без грижа на совест, без размислување. Виталија Супер Ол Барс, junk free, guilt free snacking. После толку одиграни сцени, монолози, може да одјавеме. Чао! Океј! Не заборавајте да ја чувате природата. Само тогаш ќе биде океј. Чао!